Почитувани, добра вечер, добре додете во уште една анализа на Телевизија 24. Последните изјави на премиерот Заев и на дел од владеачкото мнозинство за законите што треба да се изгласат во собрание како услов за одржување на изборите на 12. април повторно го реактуализираат прашањето дали изборите ќе се одржат на таа дата или ќе бидат одложени. Исто така прашање е во која насока и од кои мотиви се даваат овие изјави, дали се работи за искрена заложба за донесување на тие закони, дали се работи за обид за одложување на изборите поради некои други причини или се врши притисок врз опозицијата во собранието. Ова е само една од темите за која ќе зборуваме вечерва, а наши гости се Зоран Димитровски, кој е нов генерален секретар на Демократскиот сојуз. Добре вечер. Добре вечер. И Љупчо Пренџов, кој е подпредседател на партијата ГРОМ. Добре вечер. Како што кажавме, премиерот Заев вчера, завчера, тоест првпат го кажа тоа, денеска повторно го потврди, го кажа и министрот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој намногу се спомнува како еден технички премиер, дека изборите може да бидат и одложени доколку не се изгласа еден сет од закони во собранието, закони поврзани со пензиите, со социјалата. Тие велат дека мора тие ратификацијата за НАТО, велат мора сето тоа да помине за да се оди на избори на 12. април. Димитровски, како ги гледате овие? Мислите ли дека навистина тие закони се во прашање или има други мотиви поради тоа можно одложување на изборите? Факт е дека влеговме во едно предизборие, веќе неколку месеци сме, и сета оваа реторика јас ја разбирам и во тој контекст. Во една предизборна реторика, во контекст на фаќање одредена, ако може така се каже, позиција предизборна, што подобро позиционирање во јавноста. Инаку, реално, ако гледаме, вчера го слушнавме и председателот на државата, кажа дека нема некаква логика во одложувањето на изборите, тој не гледа сериозна причина. И сметам дека е така во контекст на пред се кога станува збор за НАТО. Меѓу другото, партиите мислам дека имаат некаков консензуален договор, дека и пред време, ако треба, би го донеле оној закон за ратификација во парламентот, дури Шпанија да задоцни со својата ратификација. Тоа е една причина. Што се однесува до овие закони, денеска го слушнавме премиерот како вели дека не само што е можно да се одложат изборите, туку е можно да не поднесе оставка. Тоа значи да не се формира техничка влада, нешто што веќе беше договорено за таа влада да функционира нели 100 дена до изборите. И сметам дека тоа е вака едно зголемување на влогот, ако може така се каже, на влогот во политичката игра, односно една меѓу власта и опозицијата играње на една игра која од една страна може да се нарече притисок, уцена или како сакате сватете го. Неколкуте закони, колку што јас разбрав вчера во парламентот, оние закони што се однесуваат до платите, пензиите и така натаму, дека тие веќе почнаа некои по комисии да се расправаат и сметам дека за нив нема да има проблем да се донесат. Оние закони што се евентуално проблем и за кои би можела власта да инсистира на нив, станува збор за изборниот законик, односно законот кој го предложија група пратеници, нели, кои зборува за една изборна единица, се најдам потесно, ке зборуваме за тоа. И вториот е законот за одбрана, каде што опозицијата има одредени забелешки, односно поднесе ист таков закон, кој само се разликува во името на армијата на Република Македонија или армија на Република Северна Македонија. Поентата е, оно што го забележува опозицијата, дека не може со еден закон за одбрана, така што во контекст на НАТО треба, нели, да се прилагоди, да се менува и името на армијата. Сметам дека и од страна на опозицијата тоа е една вака конјуктурна блокада и дека за тоа можат да се најдат заеднички некакви стојалишта и да се усвои. А што се однесува до изборниот закон, ке зборуваме за тоа подоцна, мислам дека и тој не може да биде основа за одложување на изборите. Во секој случај, во контекстот на сето ова што се случува во предизборието, сметам дека ова е една, значи, повеќе политичка игра,
која треба на крајот сепак да резултира со некаков договор и да продолжи она што го видовме кај председател од подпишување на заеднички датум за одржување на заедничко подпишување на опозицијата за одржување на изборите на 12 април и тоа мислам дека би требало да се случи. Да. Пренджов, во што ги гледате вие мотивите за овие ставови на премиерот? Добро, ја би сакал да честитам Божик на сите гледачи кои што се од католички и протестантска вероисповед и да му посакам успешна кариера на довчерашниот ваш колега, а сега мој колега Зоран Димитровски. Благодарам. Вака, законите во собранието на Република Македонија немаат никаква врска со тоа која опција ќе води Република Македонија во идниот период. Јас мислев дека главните политички чинители после дебаклот кој што ни се случи за жал во Брисел со датумот за преговори, конечно сватија дека мора да се направи нешто за народот и за демократијата, односно после такви случувања кои што ни се случија непријатни е неминовно било која држава во современиот свет во демократијата да оди на избори, односно граѓаните да кажат која опција треба да води Република Македонија во иднина. Мотивите се повеќе, јас би ги групирал ако ми дозволите во три сегменти. Првиот сегмент е дека имавме зголемени очекувања за нашата европерспектива во 2018 година, дури се фалевме дека сме добиле датум за преговори. 2018 и 2019 година до некаде октомври месец сите пехови на власта, сите неработења кои што ги има, немањето на проекти и активности ги амортизира со тоа дека ќе станеме членка на Европската Унија. Да не подсетувам за колку Македонија даде одстапки од со промена на име, со промена на низа други работи во интерес на таа виша цел да станеме членка на Европската Унија и после она што се случи за жал во октомври месец изборите се неминовни во Република Македонија, тоа се едните причини. Вторите причини се кога вие како владеачко мнозинство одите на избори, треба да ве прашаат граѓаните дали имаме подобро здравство во Република Македонија овие 3 години, дали имаме подобро образование во Република Македонија овие 3 години, дали се градат некаде нови студентски домови. Ке прашаат студентите до каде е премиере, студентскиот град кој што го ветивте, каде што имавме ние посебни попусти, таму немаше се плаќат данок, имавме повисок тарал како студенти. Потаму ке прашаат каде се тие 500 км автопатишта во оваа држава, немаме еден сантиметар автопат изградено. До каде е зелената нафта? Само ќе ви кажам дека на површина од 2,3 или 4 хектари даваат 1400 денари бон за зелена нафта, тоа е 3 сати да работи тракторот. Има многу работи од типот на субвенции намалени, нема ги на загарантиран откуп кој што го ветува и тоа се причините меѓу другите. Во 2018 година премиерот на пресконференција најавуваше дека 2019 е година на економијата, дури најави дека во почетокот на 2019 година ќе се градат чебрен, галиште и нов клинички центар. Од тоа немаме ништо. Добро, вие, и само завршам, ќе дадам потоа и повеќе време и целата работа се сведе на СДСМ на два основни столба кои што ги промовира помеѓу нивното членство во салата Борис Трајковски сега неодамна. Првото беше дека судството и обвинителството, тоа е остаток од режимот, тоа е Сваровски судство, ние мора да продолжиме да останеме и ќе имаме правна држава. И вториот столб им беше дека преговори ќе имаме со Европската Унија во месец мај. Веднаш следниот ден, првиот столб им го сруши евроамбасадорот Жбогар, кој што кажа нема потреба вие се мешате во судството, тоа само ќе си заврши работа, само вие тргнете и рацете од судството. А вториот столб им го сруши синоќа господинот Пендаровски, претседателот на Република Македонија, кој што кажа дека тој е единствениот кој што се видел со Макрон и дека му е јасно дека во дадените неколку години нема да имаме датум за преговори, а особено не оваа година, бидејќи Франција на 26 март има локални избори, а имаат проблеми со неколку држави членки кои што неа прифаќаат новата метеорологија на Франција, а Франција нема да се откаже да прими нова членка или да даде датум за преговори на нова членка без да се претходно се усвои таа нова метеорологија. Може ли само да прецизираме, значи вие мислите дека премиерот Заев сака да ги одложи изборите бидејќи нема со што да излезе пред избори. Тоа е отприлика вашиот сумиран став. Видете, дека он сака едноставно да ги одложи, така? Нормално, бидејќи за сега она што се зафати, секој проект што го фати не успеа. Ако ја видите целокупната програма на СДСМ од 2016 година, остварувањето е 2-3%. Така да. Добро. Денеска излезе една анкета направена од Емпроспект, која е правена во периодот од 15 ноември до 1 декември годинава, врз 1000 испитаници, нарачена од Македонскиот центар за меѓународна соработка и Институт за демократија.
Значи, анкетата вели вака. Доколку се одржат утре избори, 22,1% од граѓаните би гласале за СДСМ, а 20,4% од граѓаните би гласале за ВМРО-ДПМН, значи околу 2% отприлика води СДСМ по оваа анкета. Понатамо ретинзите се ДУИ 6,6%, па потоа далеко доле Алијанса за албанците 2,6, Левица 1,7, БЕС 1,5, Алтернатива 0,8, ДПА 0,9 и така натаму. Ајде да видиме за овие, Димитровски, прво, овие бројки ви изгледаат вас реално, ви изгледаат ли близко до реалноста, отприлика со оглед на се до сега и предходните анкети? Не можам да речам дали изгледаат близко до реалноста, можам единствено да коментирам дека доколку премиерот Заев на вистина сака да ги одложи изборите, тогаш овие бројки се причина да не ги одложи. Нели? Ако им верува на овие бројки се од релативно позната агенција која што ги испитува јавното мислење, гледавме и минатите изборни циклуси, не знам колку биле доволно прецизни или непрецизни, тука биле секогаш во некаде во рамките на статистичка грешка, некогаш промашиле повеќе, некогаш помалку, но напротив, ако на вистина се бројките вакви какви што денеска се прикажуваат во јавноста, и ако премиерот Заев во неколку наврати говори дека нели дека води во анкетите, тогаш јас не гледам причина на вистина за одложување на изборите. Зошто би ги одложувале изборите? Од аспект на интересот нели и на политичката партија СДСМ и на коалицијата во која што таа функционира. Но ја затоа повторно ќе речам, мислам дека целата ова приказна има неколку нели елементи, спомна и господинот Пренџов пред малку. Причината за закажувањето на овие избори беше она што се случи во октомври во Брисел, односно блокадата за Македонија да добие датум за преговори. Таа работа до ден денешен, јас колку што знам, не е променета. Има некакви раздвижувања, се понудена е нова методологија, се разговара, постојат некакви индиции дека структурите во Брисел кои што и посакуваат на Македонија нели почеток на преговори и така натаму, ке инсистираат дури на пролет, во март, да ни биде доделен некаков можеби условен датум за преговори и така натаму, можеби. Значи постојат такви некакви индиции. Не знам дали тоа ќе се случи, можеби нема да се случи. Но велам, целиот тој тајминг се брка. Јас претпоставувам сега и од аспект на власта, нели? Ако вие сакате да излезете на избори, сосема логично е да излезете на тие избори со две некакви круни. Едната круна е НАТО, која што нели благодарение на она што го направивме преспанскиот договор и договорот со Бугарија, тоа беа единствените пречки. Та круна некаква ќе биде обезбедена. И втората круна е некаков почеток на преговори, нели, со Европската Унија. Барем датум за почеток на преговори. Тој датум требаше прво да биде сигурен, потоа требаше да биде чист, на крај не беше ни чист, ни сигурен. И сега, евентуално, ако може, нели, сите ние како држава, предпоставувам и владеачката коалиција, да се фати за една сламка, дека ќе добиеме некаков датум кој што би бил макар условен, за да има со што да се излезе пред граѓаните. Сето ова што го говореше господинот Пренџов во контекст на она што се случило во државата во меѓувреме, нели? Дали има оваа владеачка коалиција успеси на економски и така натаму план? Тоа е работа што ќе се цени на избори, нели? Има контроверзни податоци, има негативни, веројатно има и некакви позитивни. Меѓутоа, на крајот, тоа е портфолио со кое што владата треба да излезе на избори. Но клучните две работи се Европската Унија и НАТО. И затоа сметам дека Заев, ако ништо друго, во својата подсвест политичка, на крајот сепак смета дека не може да излезе пред граѓаните ако нема за овие два елемента некаков помак напред. Значи за НАТО и за Европската Унија. И од тие причини сметам дека сите овие политички калкулации сега што се прават и во контекст на законите што треба да се донесат во собранието и така натаму, се под сенката на овие два крупни геополитички приоритети на Република Македонија. Да, Пренџов, вие отприлика ова сето што тоа што го кажавте, тоа не содействува со резултатите од оваа анкета.
Покрај сите ваши критики, тука вели дека СДСМ сепак има предност пред ВМРО. Не, немаше критики, сега ќе дојдат критиките. Вака. Значи јас од оно што спремајќи се интервјуто, МЦМС имало направено анкета во која што тврди и тоа јавно го презентира во емисии вака дека на референдумот во Република Македонија кој ќе се одржи ќе исплачат 66% од вкупното население. 66% искочи е 37,9. Зборувате за референдум? Да, за референдум, МЦМС имало анкета. Тоа е прво. Второ, оној кој што на терен ја работи анкетата, тоа е агенцијата М-Проспект. Во јуни месец правеле анкета во која што лиферувале информации во јавноста дека ВМРО ДПМН не води со 2%. Во јуни. Од јуни на ово имаме јули, август, септември до сега. Имаме рекет 1, 2, 3, една афера, друга, трета. И се свртала работа, сега се да се води 2%. И трето, оно што е факт е дека уште пред 3 дена определени портари излегува во јавноста со информации дека од раководството на Социјалдемократскиот сојуз се бара некој кој што ќе спроведе анкета во која што тие на крај барем за малку ќе водат со цел да го мотивира демотивираното членство кое што оди од врата на врата каде што се соочува со реалните проблеми помеѓу граѓаните. Така да имплицирате дека оваа анкета е... Само завршам уште нешто. Во оваа анкета која гледате внимателно вели дека 64,5% од анкетираните велат дека владата разочарала. Да. Да, и потоа вели дека 54% од испитаниците сметаат дека оваа влада не треба да биде реизбрана. Да. И има уште 1%. Тоа е дека ВМРО ДПМ не треба да биде избран. Да, тоа е 50... последен, 58%. 58 исто така да. Кажале дека не сметаат да ни ВМРО да треба да не биде толку апла работата. Така да прилика, најдобра анкета е 12 април, договорени избори, кај претставување на државата. Ние мораме да се научиме да после долго време сте политички партии си пружиме рака и го признаваме претставување на државата кој и да е. Војднина, бидејќи ние признаваме институција, а не личности. Добро е што отиде лидерот на ВМРО ДПМН таму, добро е што дојдоа другите претставители на политичките партии, се договорија и јас не сметам дека треба сега, иако премиерот не му беше на инаугурација на претставателот Пендаров, Пендаровски, сега уште пак на првата лидерска среба да излезе дека тоа што се договориле залудно. Така паѓа кредибилитетот на претставателот на државата и тоа не е добро за никого во Република Македонија. Апропо дискусиите на колегата, има да контравезни податоци во јавноста многу и за многу теми. Ако ми дозволите 2 минути, само да споделам нешто што не се зборува многу во јавноста, а тоа е дека кога одиме на избори, нели ние ветуваме дека ќе живеат граѓаните подобро, побогато и така натаму. Реалноста е следна, стапката на сиромаштија во 2015 година во Република Македонија 29,5. Во 2018, бидејќи 2019 уште не е завршена, е 21,9. Зголемена е сиромаштијата. Тоа се официјални државни податоци. Бројот на невработени, многу интересно, според статистика со која што владата само со тие бројки располага, е 171.329. А во АВРМ, ако отворите и проверите, е 194.225. Имаме 23.000 луѓе повеќе невработени, тоа што ни се представува. Бројот на вработени 2018 година е 759.000, ама во ПИОМ се регистрирани 578.000 луѓе. Че бројките се многу чудни и да, на кој како му одговара, така се ги презентира. И она што е многу само за ваша многу што е важно, не. Многу што е важно и многу индикативно е следно одека. Во 2017 година, во споредба со 2018 година, во фондот, во ПИОМ, има 17.000 луѓе помалку осигурани. А велиме дека сме отвориле 54.000 работни места во оваа држава за 2,5 години, при тоа никој не кажува каде ги отворивме, во кои бранши, во кои фабрики, во кои странски инвестиции. Да, имаше господинот Агушев. И на крај само уште на реченица, да по тоа слободно, уште на реченица, само ќе ве замолам. Во 2018 година, верувале ли не, 455.100 наши сограѓани живеат во сиромаштија, односно живеат со 16.975 денари за 4 члена семејство за дечиња до 14 години или 8.000 денари и 83 по глава на човек. Тоа се пола милион македонци и ние велиме блескаме, на прав пат сме, Европа не чека, авиони ке одат на НАТО, се е тоа вака добро, но реалноста на терен
е друга и сега тие се соочуваат со истата. Реалноста не е добра, со тоа се согласувам. Владата веројатно имаше неколку пресконференции, господинот Ангюшев објаснуваше, нели, веројатно на нив име многу тешко да објаснат од аспект на водењето, нели, на државата какви се економските перформанси. Има контроверзни бројки, има бројки лоши, има некои бројки со кои што тие се фалат, иако веројатно тие бројки се засновани пред се за оние за странски инвестиции на нешто што претходно било вложувано во државата, па реинвестирање и така натаму. Меѓутоа, контекстот на ова што го говори Пренџов е, јас комплетно се согласувам дека ситуацијата не само што не е розова, туку ако веројатно е статус кво долги години во Македонија. Во контекст на анкетите сакав претходно да дополнам. Ние партиите прават свои партиски анкети. И оно што го слушаме од изворите е дека еден подолг период ВМРО-ДПМН има некаква предност. Го видовме тоа и на председателските избори. Да бидеме искрени, на председателските избори, без помошта големиот број на гласови од албанската етничка заедница, председател Пендаровски тешко дека можеше да биде избран. Нели? Сега партиите се сами на изборите, не одат во коалиции предизборни со албанците. И ВМРО-ДПМН, тоа го покажа и председателските избори. Тоа беше едно клучно прашање како ќе се оди, ама дуи го реши тоа, кажа да ќе одат сами. Кажа, да, они кажа дека ќе одат сами и тука нема никаква дилема, затоа што е многу тешко, нели, за политичка партија од албанскиот блок да се здружува предизборно. Особено кога од другата страна го има СДСМ, кој на изборите настапува, нели, со дел од гласачкото тело на албанците, кој што се обидува да го привлече во нивниот концепт, нели, едно општество за сите. Сакам да кажам дека оно што го знаеме од внатрепартиските анкети, дека има постојано некакво благоводство на ВМРО-ДПМН, дали е тоа поголемо или помало, а СДСМ секогаш смета на својот така наречен коалиционен капацитет, нели, за поголем коалиционен капацитет со албанците и на оние стратешки геополитички елементи дека е секогаш за евроатлантски интеграции. Сметам дека тоа, иако е некаква предност на СДСМ, не треба да се злоупотребува, затоа што и ВМРО-ДПМН, односно коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН, на крајот на криштата мора да доживее некаква трансформација, да се реформира. Нема да биде, предпоставувам дека и на овие избори нема да биде закопана во минатото, дека ќе оди на некакви ретроградни радикални опции кои што ќе негираат, да речеме, напредни овај некакви проекти во контекст на меѓуетничките односи во Македонија, во контекст на соработка со соседите, овие договори што се двата клучни договори со Бугарија и со Грција, кои што сега се проблематизираат, затоа што гледаме што се случува во контекст на евроатланските интеграции, дека иако можеби не се идеални, дека сепак се некаква нужност која што Македонија ги направила и сега нема да ги ревидираме. Нели? Клучот пак се состои во тоа дали ќе одиме напред, а напред можеме да одиме единствено во соработка со меѓународната заедница и со нашите соседи. Да. Никако во изолација. Во ова што го кажавте во контекст на коалицијските капацитети, рейтингот на ДУИ е 6,6%, а рейтингот на сите други албански партии, исто се власти и опозиција, не е толкав, а знаеме дека дури хипотетички да се соберат сите други албански партии, што е речиси невозможно, не им успеа никош во минатото, значи ДУИ останува сериозен политички фактор за и во идната влада кој да ја формира. Она сега е интересно што да речеме подпредседателот на СДСМ господинот Мухамед Закири вели па уште вика од кога Тала Џафери го заштити Трајко Велјановски од одземање на пратеничкиот имунитет, ВМРО-ДПМН и ДУИ се во координација. Отприлика тоа го гледаме сега и во нивниот заеднички став и за изборниот закон, ВМРО-ДПМН и ДУИ се против одложување на изборите. И тоа се некои, мислам, јасни политички сигнали. Од друга страна, господинот Али Ахмети вели нема да коалицираме со никој кој нема да го признае рамковниот и преспанскиот договор. Како ја гледате таа порака? Добро, видете, пред да разговараме за било какви коалициони
потенцијали на било која политичка партија, јас работите и гледам како Република Македонија како држава, бидејќи ние сме еднакви пред уставот, независно кој дали си македонец, албанец или друга етничка заедница. Реалноста е дека и македонци и албанци деновиве штрајкуваат во културата, прехоно штрајкуваат во полицијата, утре имаме штрајк во здравството, задутре имаме штрајк во судската администрација, таму тие се проблеми кои што се над меѓупартиските интереси дали ќе коалицираат, нема да коалицираат, па сега предизборно овој кажал не знам што и не знам како. Јас ја гледам Република Македонија како држава на еднакви граѓани, во држава во која што ќе дојде живот ама за сите, некако актуелната влада, тие смета дека треба да дојде живот само за нив и нивните блиски, не треба да дојде живот за сите, вклучувајќи го целиот СДСМ и ДУИ и така натаму. И мислам дека тука ние треба да се насочиме и дека премногу зборуваме за комбинаторики, уште многу одрано од изборите ги фаќаме работите. За мене е важно, и како политичка партија тоа ќе го промовираме во иднина, како определени области во општеството ги деполитизираме. Например, да почнеме од најсуштинската работа, образованието. Ние имаме, зошто мора директорот во било кое училиште да го именува градоначалникот политички, ќе си го бира самиот колектив. Или, например, во здравството. Таму се лечиме и ДУИ, и ВМРО, и ГРОМ, и сите. Родители, не може во здравството, ние воспоставивме систем 30 години да, ако вие сте, имате, не знам, 25-28 години и сте лекар, и сега вие сте член на политичка партија, и некој таму професор кој што не е член на политичка партија, вие сте му некој директор. Не, ќе си го бира колективот, би колективот точно знае да кој е авторитет таму и така натаму. Морам да ја прашам. Да, прашите. Значи, бевте дел од таа власт, да. Бевте заменик министр, зашто тогаш не се сетивте нови идеи, туку сега некако... Не, идеи ние ги промовираме од 2017 година, од ни се конгресни определби. Но, кој што ги зборувам и ги промовираме. Бевте и на позиција, како не се залагав. Па зошто не го барате тогаш ова? Па сето ова што го зборувате? За департизација? Не, тоа го зборувавме ние јавно, сум го зборувал, мислам, кај ќе вас во 24 анализа. И тогаш и сега го зборувам истото. Ние нудиме... Добро, во ред, тоа се обште декларативни заложби на многу партии. Се е тоа не е спорно. Автентично. Сакам да ве прашам, сакам пак да ве вратам. Ако... се гледа дека според бројките ДУИ ќе биде сериозен, дека тие ќе бидат коалицијски партнер и за едната влада. Повторно би ве прашал, ајде, како ја гледате пораката, кога Али Ахмети вели, нема да коалицирам со партија која нема да ги признае рамковниот и преспански договор. Предизборна пораката гледам. Там па да, но... Предизборна. Но како... Реторика, класична. Може ли да се случи ВМРО ДПМН да победи на изборите, а ДУИ повторно да коалицира да состави влада со СДСМ? Мислам дека тоа не може да се случи од неколку причини. Првата причина е тоа дека разлика од овие анкети кои што се лиферуваат денес, реалната разлика е помеѓу 90 и 110 илјади гласови во корист на коалицијата за обнова на Македонија. Не можете вие повторпат на сличен начин да составите влада во која што партијата која што победила на изборите ќе оди во втор план. Мислам дека ВМРО-ДПМН, односно ова ново раководство на ВМРО-ДПМН има коалиционен потенцијал и мислам дека зборувајќи цело време се само дека ти имаат коалиционен потенцијал е практично подсвесно страф од коалиционниот потенцијал кој што го има Христијан Мицковски, бидејќи не така одамна ги гледавме како седат и со Али Ахмети, ни центар со Бил Касами и така натаму, така да мислам дека не треба се кираме за коалиционниот потенцијал на нашата коалиција, треба да се кираме за суштинските проблеми кои што ги има оваа држава, тие се најмалку тоа за кој ќе коалицира. Јас согласувам со премиерот Заев кога вели дека не е воопшто страшно и кај на света кога идеш во опозиција, не го гаше тоа добро, очекувам и кај таа изјава ќе се обстои до ден денес. Да, имам лично во овој контекст. Од тие причини сметам дека ова што го кажа сега господинот Пренчов и во право е дека коалициониот потенцијал, или партиите се договараат, на крајот на крештата ќе застанат за одредени гледишта. Меѓутоа, во предизборието, не знам колку е добро да се форсират оние национални теми во смисла на тоа на предазборието. Ја разбирам дека е, или ВМРО-ДПМН ја има таа реторика и логично дека целиот овој период кој што измина, буквално се темелеше на тоа, нели, на спротивставувањето на преспанскиот договор, договорот со Бугарија, дека тоа сериозно ги има нарушено нашите национални позиции врз идентитетот и така натаму, и дека врз основа на тоа ќе гради одредена предизборна реторика на која што ќе се обраќа на гласачите. Меѓутоа, сметам дека сепак треба да се внимава во тој правец, затоа што на крајот на криштата ќе мора да седне, нели, со тие
и со албанските партии, пред се зборувам за таа меѓуетничка реторика, тука е законот за јазиците и така натаму, ќе мора да се најде решение како тоа да функционира во иднината. Не велам дека ВМРО ДПМН го нема, напротив, сметам дека го има и дека може да го изгради коалиционет капацитети, дека може да владе ако добие еден пратен или два или пет повеќе, без оглед, но сметам дека треба да се внимава на таа национална реторика за да не се отиде во некакви национални ровови кои потоа повторно ќе навратат над приказните за тирански платформи и така натаму. Таква реторика, и ако сме обективни, нема од страна на ВМРО ДПМН. Таа реторика му наметнува сада само на ВМРО ДПМН, бидејќи изненаден зошто а нема. И тие се во инфериорна позиција, бидејќи овие немаат таа реторика, зборуваат за економија, за развој, за повеќе пари, за повеќе проекти, за брза трака кон Европска унија, и бидејќи сега само нема аргумент, тие наметнуваат реториката дека ВМРО ДПМ е тоа, ако не го зборува, го мисли. Така да... Но сакам да кажам нешто што мислам дека е посуштински. Ние сме 30 години од плурализмот во Република Македонија и од трансформација на нашиот политички систем во демократски и во она што сакавме од почетокот да го изградиме. Нели денеска зборуваме за некаква можна кандидатура, односно отварање на преговори за членство во Европската унија и зборуваме за некакви суштински од почетокот на плурализмот што ги имавме цели, би се правна држава, независно судство, владење на правото и така натам. Тоа беа уште во 90-ти години кога излегувавме од социализмот и зборувавме за тоа. И сега ако гледаме сите политички партии, значи Демократскиот сојуз е една од политичките партии која е настана благодарение на токму тоа господинот Трајанов како поранешен министер за надворешни работи, за внатрешни работи, ја имаше го излезе прв со концептот за декриминализација. Прв прозборува во 90-тите години за борбата против корупцијата и организираниот криминал. И таа програма за декриминализација е прва партиска програма која што е во Македонија една од и помалите и поголемите политички партии, ако сакате, единствена. И денеска ние зборуваме после 30 години од почетокот на плурализмот, заради тоа што треба да почнеме преговори со Европската унија, зборуваме за правна држава, независно судство, зборуваме за ветинг некако во судството, зборуваме за корумпирани судии и така натаму. Значи дека ние сме се вратиле на некакви почетоци, не сме си ја сработиле домашната задача што сме требале да ја сработиме пред многу долго време. До тоа не довеле сите, предпоставувам сите овие влади, а се разбира разочарувањето на граѓаните секогаш е од последната влада. Значи тие може би да имаат долго сеќавање. Значи ние може да се сеќаваме и на првата влада на Никола Клисев, па на Бранко Црвенковски, па на Лјупчо Гергиевски и така натаму, но секогаш кога излегувате на избори, вие гласате за она што ви се случува денес и го имате предвид она што го ветила последната влада. И затоа сметам дека овие три години, ако ова актуелната власт посвети, да речеме, одредено внимание на дворешен план за односите со соседите, на домашен план направи огромни пропусти, има огромни пропусти во делот на владењето на правото. Значи, никој не ја пречеше, никаква опозиција вас не може да ве спречи да вие направите, да вас ви проработат институциите, затоа што институционален треба да биде ветингот, а не да биде политички, да ние да се собереме секако политичка власт и да правиме ветинг на судии и така натаму. Институциите треба од првиот ден да си ја вршат работата. Дали е управа за јавни приходи, дали станува збор за некоја друга институција антикорупцијска формирана и така натаму. И затоа нас не ни требаат политички некакви одлуки за ветинг и за прочистување во судството. И не само во судството, во сите други области, за владење на правото во Република Македонија, за, да речеме, професионализација на државната администрација, за оно што ни се случува во здравството и образованието, за да не бидат корумпирани нашите суди и разни други водечки луѓе од институциите. За тоа треба политичка волја и треба енергична акција. И тука мислам дека треба да се кршат копијата и на наредните избори во контекст на тоа кој е способен тоа да го направи. Без да се повикуваме, нели вие во минатото бевте лоши, ако вие во минатото сте биле лоши, затоа за вас гласале граѓаните и ве смениле од власт, нели? Сега има некои нови дечки што можат веројатно повеќе да понудат. Секогаш односот на граѓанинот е кон актуелната власт. И тоа треба да го разбере оваа владеачка гарнитура денес, со која и Демократскиот сојуз соработува, иако немаме класичен коалициски договор
како за локалните избори, затоа што на претходните парламентарни избори настапивме сами. Меѓутоа, отчетот пред граѓаните треба да биде тој. А на вие како ќе настапувате? Имате одлука или? Ние донесовме одлука да почнеме преговори, нели? Во зависност од тоа сега како ќе се одвива овој, дали ќе има оставка на влада, техничка влада и избори на 12 април, да ги почнеме преговорите, ако нема една изборна единица, прва нашата цел е нели тоа, да има една изборна единица и да се обидеме евентуално сами или со помали политички партии да направиме некаква коалиција. А ако нема една изборна единица, ние ќе бидеме принудени да разговараме со поголемите политички партии и да видиме да најдеме соработка, меѓутоа условот ќе биде токму тој. Доста е од реторика за клучните проблеми на демократијата, односно за она што говоревме, владење на право и... Велите со поголемите политички партии, значи не исклучувате и преговори со ВМРО, ДПМНЕ? Значи, рековме со двете поголеми политички партии. Ние сега имаме некаква соработка со СДСМ, реков, со која што немаме класичен тип на коалиција, но имаме соработка. Но, ако видовме во изминатиот период што се случи, затоа што меѓу главните принципи на Демократскиот сојуз се токму... Робусната борба против организираниот криминал и корупцијата, високата корупција. Ако гледаме дека не можеме да добиеме за тоа ветување од другата страна или конкретни чекори, ние сме спремни да разговараме нели и со ВМРО-ДПМНЕ и со СДСМ, во кое што ќе добиеме ветување дека во одредени рокови ќе се остварат на вистина оние цели за кои што се залагаме. Да. Добро, кога дојдовме некако до судството, последните две, да речеме, судски одлуки. Едната е пресудата за процесот Титаник 3 од апелација, да се врати на почеток, каде што... Титаник 2, да, се извинувам, каде што обвините и правништиот началник на УБК Сашо Мелков, меѓу останатите. Исто така, судењето за случајот Космос, ТНТ, по се изгледа, исто така ќе биде вратено на почеток. Овие две судски одлуки се силен удар за власта, може слободно да се каже, иако имаме формално одвојување на извршната и судската власт, сепак тие одат да. На контото на Заев, бидејќи луѓето некако го гледаат него како олицетворение на сето тоа. Е, сега, од друга страна, власта во последните месеци почна со една засилена реторика каде што се критикува судството, каде што целата вина за сите овие судски процеси се префрла врз судството. Дали е тоа реално? Дали на вистина правосудниот систем е единствено виновен зошто во Македонија нема правда? Добро, јас само би го надополнил прашањето дека покрај тие случаи кои што ви кажавте вие, удар према власта и застарувањето на делото на Владо Бучковски, како и она на Никола Груевски, така да еден цел комплот на правни и нерешени случаи. Она што сакам да го кажам е тоа дека во Република Македонија од 2015 и 2016 година, додека СДСМ водеше опозициона кампања, едно од работите кои што премиерот актуелен го ги ветуваше е дека тој ќе донесе право и правда во Република Македонија, дека конечно мора да се ослободиме од режимот кој што владел со Република Македонија, дека токму тој е гаранторот за таквото едно општество и мораме да признаеме дека тоа му беше реторика на секој јавен настап, на секоја трибина и нормално е граѓаните тоа да го мислат. Значи, тоа не го мислат граѓаните случајно, туку тој така се наметна како човек кој што ќе донесе правда во Република Македонија, дојде на премиерското столче, прво што направи тоа што тој лично седна на столчето за судските реформи. Значи, сам се постави формално дека треба да ги води судските реформи. После години и пол од тие реформи, видовме дека ја стави министерот за правда, господата Ната Десковска, тој се повлече, помина неколку месеци и почна да критикува судството. Тоа е реалноста која што ни случува во Република Македонија и целкумата одговорност се знае на чија страна, бидејќи знаме како се биле и судскиот совет. Еве сега гледаме од ВМРО да помене објавуваат кој свет членува во тој судски совет, така да на граѓаните им е, очекувањата на граѓаните им се изневерени и оправдано, бидејќи им беше кажано сосема спротивното. Вчера дојде после сите овие вести, како што кажав, кои се перцепираат како удар врз власта, нели, врз
целиот тој PR сегмент. Дојде една вест од Министерството за правда дека е поднесен предлог закон во владата за поништување на сите ефекти на лустрацијата, за се што е направено поврзано со лустрацијата, се ќе се поништи. Тоа е предлог закон во владата, треба да помине во собрание, нели? Дали ќе помине и кога ќе помине е прашање. Но интересно е што 2,5 години после функционирањето на оваа влада се носи ваков предлог закон за работа која беше една од основите на критиките на тогашната опозиција за лустрацијата. Имам некако чувство дека се она за што, да речеме, и дел од шарената револуција, ако сакате, и дел од оние интелектуални структури кои се бореа против авторитарниот дел од владењето на претходната власт, сето тоа се да само го стави во втор план во оној прв период. Идејата беше нели да се вадат, да се фатат овие политички геостратешки приоритети во контекст на интеграцијата во НАТО, односно осребување на односите со соседите, промена на името, ако сакате, вака отворено. И сега гледа дека огромно е незадоволството кај нивните подржувачи, кои што токму и заради тоа станаа против авторитаризмот на, да речеме, Груевски и Мијалков и на таа структура, иако сето тоа гледаме дека денеска е релативизирано со оно што се случува со Мијалков, со во судот, со нели процесите кои таму паѓаат, гледаме дека човекот не само што не добива никакви пресуди, туку и дека соработува со актуелната власт и одредени бизнис интереси, но сакам да кажам дека она што СДСМ сега се обидува да го прави е, ако може да нели врати дел од тоа разочарано членство, кое што пред се на овој тип на идеолошки барања ги имаше. Значи, тука е процесот на лустрацијата, во кој навистина беше контроверзен, ако се сетиме на целиот тој период. Имаше политички таргетирани личности кои што беа лустрирани, иако тоа, иако се разбира кај нас законот за лустрација беше направен така да тие луѓе да не можат потоа да се занимаваат со политички функции, нели, немаше други никакви. Така слушавме тоа и во бомбите, да, за лустрација. Меѓутоа мојот став за целиот процес на лустрација е дека, да речеме, имаше концепти како во Бугарија на пример, каде што се објавија сите имиња и сите фајлови онлайн и беа достапни за луѓето, па кој како сака може да се види, дури немаше за луѓето никакви реперкусии. Нели, кај нас имавме еден контролиран процес на лустрација, кој што беше политички изманипулиран и каде што настрадаа многу невини луѓе. Јас не велам сега од денешен аспект да се поништи целиот тој процес на лустрација, нели, е како еден политички чин. Мислам дека е малку too little и too late, што викаат американците. Мислам дека тоа требаше да биде направено во првите 6 месеци, дека тоа требаше да биде акт на некаква политичка воља, а не акт на сега, условно речено, предизборно собирање на политички поени. Затоа што кому му значи денес, ве молам, после 3 години од падот на Груевски, кому му значи денеска поништувањето на законот за лустрација? Веројатно ќе им значи на оние жртви за да поднесат барање, за евентуално да добијат материјална штета, но се не треба во животот да се сведе нели на материјална обештетување. Ние видовме дека и господинот Верушевски од оној процес дека доби колку тама 50-60 илјади евра и така натаму. На крајот на криштата не се сведува се на материјално обештетување. Но ако има жртви, често се употреба тоа жртви, режим, жртвите на режима, жртвите на лустрацијата, но немаме исто така, сега се поништува овој закон, но исто така нема ни одговорност за тоа. Кој ги создал тие жртви? Ама ве молам, јас токму тоа сакав да го кажам. Ние имаме шефот на полицијата, тајната полиција, УБК, господинот Мијалков, за кој што буквално протестите од делот од луѓето кои што протестираа против тој режим, не само шарената револуција и другите елементи, што таа беше конкретна за конкретен проблем, забелешките беа токму на него и целиот процес на прислушување, целиот процес на следење на политичките противници и така натаму,
се знае каде беше креиран. Не можеме сега ние да правиме од сето тоа некаков театар дека Груевски е фактички главниот виновник, а сите други се невини. Па на крајот на криштата и Груевски да е главниот виновник, кој го пушти Груевски во Унгарија, нели? И кој одговараше за тоа негово бегство. Премиерот рече дека за 3 недели ќе бидат откриени виновниците. Помина не 3 недели, туку 33 месеци и немаме ништо од тоа. Да. Така што сакав да кажам дека не сме да се злоупотребуваат за донесувањето на законите и на политичките мерки чисто во пропагандни цели. Затоа можете да донесете нели закон за зголемување на пензиите, на платите, но да играте со идеолошките чувства на граѓаните. Е навистина сега што да очекуваме утре, дека ќе биде срушен споменикот на Александар на Плоштад, дека ќе биде размонтиран и дека тоа ќе биде едно од ветувањата, нели, затоа што се боревме против антиквизацијата и дека со тоа ќе одиме на избори да собираме политички поени. Значи, тоа не е политика која што е сериозна и втемелена во некакви сериозни политички калкулации. Да, сакате да дадате нешто? Да, согласувам со господин Димитровски дека доколку се имаше политичка волја и желба за определени процеси кои што им беа преизборни ветувања на социјалдемократскиот сојуз, беше многу легитимно да ги спроведат, доколку има искрена желба. Например, заедно со законот за радиодифузна такса, може да ги предложат и законот за изборен модел за една изборна единица и законот за лустрација во првите 3 месеци од формирањето на влада. И до сега тоа да беше завршено. Видете, во комунизмот, јас не сум живеел во комунизмот, но од она што можам да го слушам и прочитам, таму се случувале многу добри работи, но имало и лоши работи, како ова што е сега со лустрацијата со која што се занимаваше. Факт е дека, кога сме ки лошите работи од комунизмот, многу семејства биле зацрнети, многу луѓе биле неправилно кодошени, шпионирани, праќани на голи оток, праќани во затвори. Многу фамилии се затворени од страна на тие колоши кои што голем дел и бесправно биле шпионирани заради идеја, заради политички став и така натаму. И мислам дека беше во ред да се дознае во суверена, самостојна, независна Македонија да тие деца и внуци на тие луѓе кои што биле бесправно носени по затворите да знаат барем од кого им е тоа и кој им ја народски кажано скувал супата. Да, но во ред ли е? Јас не знам, не сум наследал тој процес за лустрација, но денеска читав изјавата на господинот Аджиев, кој што бил председател на таа комисија, да видам искрено не се занимавал со таа комисија вака подетално и посуштински, тој вели дека тие се пресуди издадени, дека имало веќе 2 жалби во Страсбур, кои што Страсбур, како меѓународен, највисок меѓународен суд во Европа, ги признава како такви и ги враќа назад со одбиени жалби на луѓето кои што се лустрирани. Дали имало политички злопотреби, на вистина не знам, не сакам да бранам никого. Ја слушавте ли бомбата кога Антонио Милошовски нарачува лустрација кај господин Аджиев? Тој разговор го слушавте? Не сум слушал. Епа сега прашањето ми е за лустрацијата, дали е во ред таква неправда за која се согласувам дека била неправда направена кон многу луѓе? Да се исправа со друга неправда, со следење, со послушување, со нарачување. Да, ако ваш пријател, вашето семејство во времето на комунизмот бил затворен, куќата, семејството му се растурило и така натаму, неправедно. Не кажам дека тоа не е вред. Епа, и ова не е вред, ако се случувало. Тоа ми е прашањето. Дали една неправда се исправа со друга неправда? Тоа сега да кажам. Судска пресуда за злоупотреби во рамки на комисијата јавно немаме видено. Судски процес за злоупотреби во комисијата, во суд, не сме виделе. Јас сум легалист. Ако има, ќе го осудам. Сега за сега нема. Тоа сте потполно во право. Мораме да направиме една пауза за реклами. Брзо се враќаме во студиото. Да, се враќаме во студиото. Принџов, вие сте во коалицијата со ВМРО-ДПМН, натре сте како партија. ВМРО-ДПМН велат, не дека се против една изборна единица, но велат сега не може за тоа да се дебатира. Кратко е времето, требало порано, не може пред избори. Отприлика сличен став има и дуј. Кој е вашиот став на вашата партија? Една изборна единица, отворени листи, дали да има цензус, дали да нема цензус? Овака, ние живееме во време во кое што имаме афера рекет 1, рекет 2, афера вирус, афера инсулин, афера со хеликоптерите, секојдневни афери.
Имаме време во кое што имаме 49% на реализација на капитални инвестиции. Време во кое што граѓаните образуваат едва и крај со крај во државата и според нас како политичка партија изборниот модел е од трето класно значење, што не значи дека не сме разговарали, дека немаме став на истата тема. За нас е проблемот суштински, не е технички. Оти изборниот модел е техника, дали ќе гласате во една, 3, 5 или 120 изборни единици. Ние поаѓаме од тоа дека во последните 23-4 години, сакале признаје или не, Собранието, највисокиот законодавен дом во државата, е практично една гласачка масинерија на владата, независно која влада е во минатото неколку влади, и сметаме дека клучен проблем е довербата и дигнитетот кој што го има Собранието помеѓу народот во Република Македонија и врз основа на гледање на државните интереси и едно пошироко гледање ги ставаме нашите партиски, тесно партиски интереси на страна и сметаме дека прво треба да го дигнеме дигнитетот на Собранието. Тој може да се дигне на начин доколку имате вие 120 изборни единици, тоа ќе го елаборираме неколку причини. Прво, тогаш имате личност која што се кандидира, гласате за личност која што ја познавате е од вашиот град, вашата населба и не може тогаш партијата да од Скопје да пушти некого во Делчево или од Скопје некого во Битола. Понатаму граѓаните ги гледате секој ден, тие ве гласале, со нив се познавате и морате да се грижите за нивните интереси во Собранието. Значи, тога се намалува оно кое што го има во Европскиот извештај дека во Македонија има султан партии, то, и тоа се намалува доколку има 120 изборни единици. Ке се намали финансирањето и обемот на пари кои што се истураат во избори, бидејќи секој си има своја кампања, работи во својот град. И за мене е најважно тоа што Република Македонија покрит тоа што ќе добие собрание со дигнитет, ќе ни се случуваат и работи да пратеници од ист град заедно гласаат, иако се власт и опозиција, за придобивките на градот. Тоа го немаме видено во Македонија скоро никогаш, барем од кога јас следам политика. И она што е клучно, сакам јавно да прашам. Ако помалите политички партии ќе биле позастапени. Прво, секој ден слушаме дека имаме 23 политички партии во Собранието на Република Македонија, кои се застапени со пратеник. За мене што е клучно? Дали, ако една мала партија, која е разликата ако една мала партија оди во предизборна коалиција со голема партија и доколку прави постизборна коалиција со поголема партија, бидејќи ако влезат 2-3 партии со по 1-2 пратеници, тие неминуно дело нив ќе одат во власт. За да одат во власт треба да коалицираат со поголемата политичка партија. И тогаш која е разликата? Дури ако одат предизборно во коалиција, тогаш ќе имаат можност да учествуваат во креирањето на програмата на таа поголема партија, а тоа кога постизборно ќе им кажат извинете, ова не може, ние сме победиле, тоа поминало на разликата избори. Е, и на разликата да завршам да поентирам. Разликата е што ќе се оцени релевантноста на партијата. Добро, тоа е неспорно. Ние одиме и сами на избори, сега на локалните избори одевме на у две општини сами освоивме 5000 гласови, така да би кажав, не го гледам проблемот партиски. Дали ќе имаме 1, 2 или 5 пратеници. Го гледам дали ние му веруваме на Собранието. Дали ние имаме Собрание со кредибилитет. Дали имаме пратеници кои се здружили и рекле во општина Велес ова ќе се случи. И ВМРО, и СДС, и Гром, и социјалисти. Не, тоа го немаме. Кога тоа ќе го достигнеме, е тогаш веќе може да разговараме и за отворени листи и за други понатаму комбинаторики. Да, на идејата за една изборна единица отворени листи ВМРО ДПМН коалицијата, тоест се извино настапи со идеја за 120 изборни единици, значи радикален тотално различен концепт. Ние повторно го имаме оној проблем за кој што претходно зборувавме, нели јас мислам дека бидејќи се да само го вети тоа во својата предизборна програма, дека ќе воведе една изборна единица штом ќе дојде на власт. Тој концепт требаше според мене да биде од почетокот или подобро речено во оној момент кога во 2017 година на локалните избори видовме дека СДСМ со кои тогаш правевме ние коалиција имаше навистина скор на секаде победа и мислам дека тоа беше вистинскиот момент затоа што тогаш и ВМРО-ДПМН беше во губитничка позиција. Мислам дека во тоа време ВМРО-ДПМН ќе го прифатеше концептот. Проблемот е кај нас што секогаш промената на изборниот модел се гледа од аспект на политичкиот можноста за политички успех на големата партија на власт или во опозиција и така натаму.
Значи, ако сте вие на власт, секогаш и ако сметате дека сте во ако сметате дека сте во предност, нели? Тогаш вам ви одговара овој изборен модел или евентуално моделот на мнозински изборен систем. Значи, секогаш кога сметате дека сте во голема предност, како што ВМРО-ДПМНЕ сега смета по председателските избори дека остварила успех во 54 града или колку изборни единици, мислам општини. Да. Во тој случај, нели, вам ке ви одговара изборниот модел кој што е од мнозински изборен систем. Ако сметате дека како СДСМ дека евентуално сте изгубиле дел од гласачкото тело, вие секогаш ќе се фаќате за некаква сламка, нели, ајде сега да направиме една изборна единица па да се релативизира бројот на партии. Меѓутоа во суштина, јас денес говорев во парламентот, имавме дебата за тоа, како представник на Демократскиот сојуз имаше дебата за една изборна единица. Ние го подржуваме концептот како една од, нели, помалите на политички партии. СДСМ имаше и други претендници, политички партии на албанците, имаше од другите малцински партии, други коалициони партнери. Цело време се лиферува одредени бројки дека ако била една изборна единица, ВМРО-ДПМНЕ ќе изгубило два пратеника, СДСМ два, ДУИ еден, дека тоа не е голема загуба, а ќе добиеме во парламентот поголема представеност на помалите политички партии. Во суштина, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ ќе изгубат по 15 пратеници. Затоа што ако ги погледате сега по 10-15, зависи нали кој колку има коалициони мали партнери. Ако ја погледате листата денеска на СДСМ во парламентот, ќе видите 35 пратеници кои што се од СДСМ и 14-15, колку се, од помали политички партии, кои што се коалициони партнери. Дали се од малцинствата, од етничките заедници или од овие другите помали политички партии. Во случај на една изборна единица, сите тие ке, или најголемиот дел од нив, ке отидат на, евентуално, ке соработуваат едни со други, или ке одат сами на изборите. Демократскиот сојуз имаше, според системот на една изборна единица, би имал еден пратеник на минатите избори. 2016, кој што беа многу конфронтирани, каде што учествува многу малку други партии, освен овие големи конгломерати на коалиции. Сакам да кажам дека стравот кај големите партии, јас денеска затоа го поставив и тоа прашање, дури мислам дека и СДСМ, искрено, иако изгледа дека сега сака да го форсира тој систем, искрено се плаши, затоа што утре, со 35 пратеници, вие не можете да формирате влада. Вие ќе барате коалиција, и тие коалиции ќе бидат многу тешко да се реализираат. Иако сметам, значи одговорно сметам, затоа што за тоа има и теоретски, значи напишано цели книги, дека поголема представеност во парламентот имате со помали политички, имате кога има една изборна единица, каде што сите гласови на граѓаните ќе бидат избројани, нели? И нема да се изгубат гласови. Денес се губат околу 50 до 100 000 гласови. Со мнозински систем би се изгубиле веројатно повеќе гласови. Да, само кратко. Ја пак ќе повторам еден совет до колегата. Ново време. Дајте да тргнеме, кивам два пратеници, 15, 35. Значи, да ги тргнеме тие работи, комбинаторики. Тие се тесно партиски комбинаторики. Да видиме што му треба на народот. Дали му треба особено со дигнитет или не. Дали му треба со некој што секој втор закон ќе паѓа на устава, судбики никој не го чита само гласа или не. Дајте да донесеме паметни луѓе во политиката. Се повеќе бегаат, онези бидејќи извулгаризиравме. Не постои идеален изборен модел. Тоа е факт. Затоа различни држави имаат различни изборни модели. Да го видиме изборниот модел во кој што граѓаните ќе имаат добивка. Да не партиите. Добро. Политиката е на долги стази, не е шпринт. Секоја политичка партија, ако продуцира политички ставови, ќе дојде незиното време. Ама дете да ги направиме условите да бидат за народот, а не за нас партиите. Не истече времето, само сакам кратко ве молам. 120 изборни единици ме интересираше, сакав да ве прашам пред малку, во пракса, да? Една изборна единица, колку би било тоа? Отприлика една населба или... Па да речеме како... Зависи, например, ако е по-мало, имавме таков систем. Имавме таков систем 90-та да. Година. И четврта. Значи, 90-та и 94-та. Да. Значи имавме во два изборни циклуса систем кој што е во два изборни круга. Имавме малку и непријатно искуство со дело тоа дека во вториот изборен круг нели се организираат партиските штабови, па имаше и тепачки и така натаму.
Но, тоа се за различни демократијата. Тоа. Да, тоа беа во за различни демократијата. Меѓутоа, поентата ми е друга. Изборен систем во една држава, прво треба да се прилагоди на етничката, на политичката структура, на големината на државата, големината на изборните единици, регионал, на демографскиот елемент. Ние знаеме многу иселени има граѓани од Македонија. Ние не знаеме денеска во шесте изборни единици прво правото на глас не е еднакво, затоа што многу помалку граѓани избираат пратеник во шестка, отколку во некоја друга изборна единица. Изборен модел, тогаш дајте прво попис да правите, зашто така што, сега изборниот. Така што се согласувам дека кај нас ни е потребен прво попис, каде што навистина ќе утврдиме демографски како се движи населението во Македонија, да за потоа да имаме сериозен некаков изборен модел. Добро, значи не истече времето, ви благодарам на двајцата за ова гостување, а вие, почитувани гледачи, следевте уште една анализа. Останете со нашата програма.